Откако Апасиев го тргна подписот од списокот за доверба на владата, алтернативците објавија, сите нивни пратеници утре ќе гласаат за уривање на владата на Заефи Ахмети. Подписите на четворицата нивни пратеници беа дел од првичниот список од 61 пратеник од ВМРО-ДПМН и Алијанса за албанците, Беса и Левица, но пратеникот Скендер Реджепи одби неговиот подпис да стои до подписот на Димитар Апасиев од Левица. Таа пречка, тој проблем е отстранет, господинот Апасиев го тргна својот, го повлече својот подпис од иницијативата за недоверба на влада, затоа можам денес тука да ви тврдам, да ви покажам и да ви информирам дека Алтернатива заедно со четирите пратеници, сите унанимно, унифицирани, ќе гласаме утре за недоверба на владата. Го слушнавме гласот на нашите активисти, нашите структури, на јавното мнение, бевме бомбардирани овие денови, и многу сме горди што денес сме донеле ваква одлука. На прашањето дали доколку утре владата не добие доверба, тие би биле дел од влада во која би били и Левица, Гаши дипломатски избегна директен одговор. За него не се опција ниту предвремени парламентарни избори, туку смета дека нова влада треба да се изгласа од актуелниот собраниски состав. Ние би прифатиле да влеземе во влада само со партии кои ќе прифатат да идната влада да има вакви јасни определби. Евроатлантски курс и добрососедски политики. Алтернатива во никој случај не мисли дека се излез од оваа ситуација брзи предвремени избори. Ние мислиме дека треба да се формира друга влада, нова влада, какво мнозинство ќе има таа влада, кој ќе биде премиер, ќе видиме низ процедури, кој ќе потврди пред председателот Пендаровски, кој го има мнозинството и кој може да докаже дека ќе формира влада. Гаши не сакаше да зборува ни за следните можни фази, вели дека тие како партија ќе одлучат заедно врз кои принципи ќе преговараат со идниот мандатар и како ќе постапуваат во иднина. За сега, вели, е најважно да се види дали ќе успеат во предизвикот дури да заминат во опозиција.